хуманитарна криза, разурнувања, голем број човечки жртви, но и глобални безбедносни и геополитички турбуленции. Тие се веројатните последици од можното навлегување на израелските трупи во појасот Газа и од продолжувањето на тамошниот конфликт. Така смета професорот од Воената академија во Скопје, Методи Хаджијанев. Може да предизвика сериозни проблеми заради две причини. Прво, заради тоа што има голем број на цивили и заради тоа што има милитанти кои што се помеѓу тие цивили. И како резултат на тоа да ги доведат цивилите во несакана ситуација, да тие бидат жртва, едноставно топовско месо на операциите кои што ќе се изведуваат помеѓу копнените сили на Израел и помеѓу милитантите на Хамас. Професорот посочува дека сегашниот конфликт на Блискиот Исток е различен од преходните. Тој не се води сега изолирано, туку се води паралелно со еден друг конфликт, тоа е војната во Украина, која што пак е започна или го задвижи така нареченото глобално ревизионистичко движење предводено од Русија и од Кина. И со движење насочени против западните демократии. Тоа значи дека сите актери сега започнуваат да интерпретираат, да вадат своја интерпретација која оди во нивна корист и која оди во нивна стратешка цел. Независно дали станува збор за панарабско движење против Израел, независно дали станува збор за ревизионистичко движење против глобалниот запад, меѓутоа и едните и другите се насочени против тој глобален запад и се воедно ставаат во линијата на фронтот на предизвикувачите на либералната демократија. Хаджијанев смета и дека евентуалното поврзување на арапскиот и муслиманскиот свет ќе го стави Израел во неповолна позиција. Тоа може да биде многу кобно за Израел на теренот, бидејќи воено-оперативната надмок, иако нели, дури иако ја споредите сега со глобалната мобилизација која што би настанала во тој арапски свет, кој што сега би рекле ќе застане на таа линија на фронт против Израел отворено, не само да бидат воздржани, може да го направи Израел инфериорен. Додава и дека и Западот ќе биде ставен на тест. А глобалниот запад и сојузниците всушност да ги доведе во една тест ситуација каде што потенцијално може да бидат втурнати во регионален конфликт кој што нема да биде сам по себе заедно со конфликтот во Украина и потенцијалната опасност на Пацификот, тоа е Кина да започне да дејствува согласно незините цели и амбиции кои што ги има. Според Хаджијанев, можни се глобални промени за ревизија на светската мапа на моќ и влијанија. Сепак, додава и дека и таму постојат разлики кај дел од главните играчи. Русија, Кина, прво, како државни актери, имаат различна цел за тоа како тие го гледаат ревизионизмот, додека на Русија не и одговара глобализацијата, или тие се антиглобалисти, на Кина пак и одговара глобализацијата, бидејќи да бидеме коректни, таа ја направи целата мок благодарение на глобализацијата која што западната цивилизација ја изфорсира. Од друга страна, благодарение на таа глобализација, исламистичките движења успеа да направат глобално движење, да се поврзат помеѓу себе и да ги експлоатираат, да кажеме, и да ги корумпираат демократските процеси преку нив да анулираат одредени недостатоци или инфериорност кој што го имаат кон западната цивилизација. Според професорот, глобалното влијание на сегашните случувања во голема мера ќе биде последица и од дезинформациите кои се поврзани со конфликтот. Целта на овие лажни вести, вадењето на од контекст на работите, манипулацијата со вистините или полувистините има за цел да изврши глобализација и да изврши омасовување, односно задвижување на сили кои што, да кажеме, во моментот се неутрални или пак имаат пасивна подршка на едната или на другата страна, таа пасивна подршка да ја претворат во активна подршка и како резултат на тоа да создадат верижна реакција од каскадни ефекти кои никој не може да ги контролира. Според Хаджијанев, можни се обиди и за разгорување на така наречените замрзнати регионални конфликти. Балканот не би бил поштеден. Обидите на Русија да всушност ги оствари своите цели преку анулирањето или преку создавање на потенцијални жаришта или возобновување на одредени жаришта со манипулации, со дезинформации за свои цели, повикувајќи се дали на двојните стандарди, дали на незадоволството од евроатланските интеграции, дали на внатрешните проблеми како што се корупција, организиран криминал, дали на нерешени етнички проблеми и така натаму и така натаму, тоа значи експлоатација на сите проблеми кои тлееле и се дадени во друг контекст да им даде спин кој што ќе би се насочиле кон
планување на регионалните конфликти, бидејќи рамката на сите замрзнати конфликти или конфликтно решавањето на тие конфликти земете во регионот е евроатланската интеграција. Ако вие сега ја предизвикате таа рамка, тоа значи дека стабилноста на тие менеджменти или конфликт менеджменти веќе се е предизвикани, тоа значи дека тие конфликти лесно можат да пламнат. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.